Македонската медиумска асоцијација во која членуваат петте комерцијални телевизии, Алсатем, Телма, Сител, Канал 5 и Алфа, сметаа дека постоечкиот закон за медиуми е солидна основа за натаму да продолжиме да ја вршиме оваа дејност, меѓутоа, исто така сметаме дека се потребни одредени дополнувања и измени на законската регулатива во оваа сфера. Сведоци сме дека во изминативе неколку дена интензивно водат преговори четирите најголеми политички партии во Македонија со посредникот на Европската комисија Питер Ван Хауте за измени или целосно донесување на нов закон за медиуми. Меѓутоа, ние сметаме дека не е добро тој закон да биде донесен само врз основа на политички дилови меѓу политичките партии, а без притоа да бидат консултирани комерцијалните телевизии за кои што на крајот на криштата тој закон се однесува и со кои што последици од тие закони ние секојдневно ќе се соочуваме со нашето работење. Нашите принципијални сугестии околу уредувањето на оваа сфера се ќе ги сумирам во неколку куси точки. Прво, целосно регулирање на авторските и сродните права и конечно расчистување на многу нејаснотии во оваа област. Второ, сметаме дека казните кои што ги изрекуваше Агенцијата за медиуми се превисоки, дека тие треба драстично да се намалат. И исто така што е многу важно, да не постојат прикриени закани за цензура, односно да не постои прикриена закана дека некому заради некаква грешка може да му биде одземена лиценцата и да му се забрани да обавува оваа дејност. Македонската медиумска асоцијација се залага за целосна и комплетна деполитизација на Советот на Агенцијата за медиуми, како и на директорот на Агенцијата за медиуми. Искрено се надеваме дека нашите забелешки и сугестии ќе бидат земени во предвид кога ќе се носат законските измени и го задржуваме правото доколку нашите забелешки и сугестии не бидат земени во предвид, натаму да протестираме низ разни форми на нашата телевизиска програма, се додека нашите барања не бидат исполнети.